Што веќе најавив гостин во ТОП тема вечерва е министерот за внатрешни работи Накя Чулев. Добро вечер. Добро вечер, догодачите на ТВ Телема. Имаме доволно расстојание, иако и вие носите метри, маска да. Во джебот и јас, меѓутоа е повеќе од 2 метри, за да ја одржиме таа разлика. Реков дека ќе го вклучиме и министерот за здравство, затоа што повод е олабавувањето, можем да кажам, на полицискиот час што е најавено и новите мерки кои ќе бидат донесени, кои веќе еве ги имавме во вестите и од овие последни 3 дена се вртат некако во јавноста. Меѓутоа, на прашање што не е одговорено е од кога ќе почнат новите мерки, односно од кога би се вовело олабавувањето на полицискиот час и како тоа би изгледало. Ние денес имавме главен координативен кризен штаб на влада и на него беше дискутирано во која насока би се олабавувале мерките и имаше неколку предлози. Во текот на денот немаше седница на влада, меѓутоа за утре закажана седница на влада во 15 часот. Јас очекувам дека утре владата ќе донесе одлука во насока на олабавување на мерката за забрана на движење. Тоа би значило дека и од утре би важала мерката или ќе донесе датум од кога би важала? Па не, јас мислам дека веќе од утре или најкасно од задутре би важала таа, значи веднаш после објавувањето. Што би значило тоа? Затоа што денеска министерот за здравство само кажа дека на пример во викендите подоцна од сабота ќе почне на пример полицискиот час кој би траел до понеделник наутро. Меѓутоа, што ќе значи тоа олабавување во работните денови и ако може да го повторите тоа во викендот како би изгледало? Да. Значи, сепак, додека не се донесе одлука на влада, се во насока на различни дискусии кои се водат од различни представници на владата. Министерот за здравство најверојатно ги образложил оние препораки кои што доаѓаат од Комисијата за заразни болести. Меѓутоа, сепак, тоа се на ниво на препораки и предлози. И досега владата во најголем број случаи се водеше во насока на почитување на предлозите од Комисија за заразни болести. Меѓутоа, сепак утре има седница на влада на која ќе се дискутираат сите аспекти од овие предлози и ќе се донесе одлука и во зависност од таа одлука ќе се спроведат дополнителни олеснувања на. Јас она што може да го кажам како министер за внатрешни работи е дека мерката за забрана на задвижање е воведена на 22 март. Денес на 21 април и веќе има поминато 30 дена од донесувањето на оваа мерка. Значи, претходниот викенд беше и продолжен викенд кога имаше најдолго ограничување на движењето од цели 85 часа. И како Министерство за внатрешни работи, со оглед дека секојдневност на терен, можевме да утврдиме дека има зголемено негативно влијание врз психосоцијалната состојба кај граѓаните, се чувствува таа агресивност кај граѓаните, тензија, психолошка напнатост, а истовремено и совеста кај граѓаните е веќе на многу повисоко ниво во однос на лична заштита и заштита на нивните најблиски од ширење на заразата со COVID-19. Така да поаѓајќи од овие два аспекти и дополнително дека нема некоја драматично зголемување на бројот на заразените, таа бројка стагнира во последниот период, јас сум на стоялиште, значи да на утрешната седница на влада, при носењето на одлука да се релаксира забраната за движење во од 19 до 5 часот фактички да биде ограничувањето за движење, меѓутоа тоа да важи и за време на викендите. Значи секој ден да биде од 19 до 05 часот. Да, од 19 за 05, со тоа што за лицата постари од 67 години да биде од 05 до 12 часот, заради тоа што знаете како постарите лица порано стануваат. И онака помладите лица многу покасно стануваат, така да не биде од 7, туку да биде веднаш од престанокот на забраната за движење, па до 12 часот. Во овој период истите би имале можност и да прошетаат, меѓутоа и да ги завршат сите оние необходни работи со купување или во банки, доколку ги имаат. Тоа значи дека помладите пак не смеат пред 12 да излезат? Да, помладите, значи еден час би имало тој период каде што не би имало поклопување, од 13 часот па до завршувањето на забраната, односно, до почнувањето на забраната, до 19 часот би биле за младите лица. Сепак, тој период што беше од 2 часа е премногу мал,
Младите треба да излезат надвор, треба да излезат во природа, поготово што и сега има сонце, витамин Д и да се релаксираат. Колку ова министер за здравство ќе видиме го прифак или не ќе го чуеме? Ќе видиме, да. Јас дополнително исто така ќе предложам да може да се укине забраната за движење по шуми, по планини, по паркови, со оглед дека е добро и за здравјето на луѓето. Меѓутоа, пред се поаѓајќи од она правило, значи да се носи лична заштитна опрема, поготово на лицето, значи заштитни маски да се носат. Дури ако е во шума? Значи да, значи јас сум за тоа да има задолжително носење, меѓутоа за сметка на тоа да има релаксирање на забраната за движење и нормално со почитување на она препорака за држање на физичка дистанца од 2 метри. Е, тоа е малце, знаете, држање на таа дистанца од 2 метри е дискутабилно колку и вие како полиција можете да им ја измерите, кога и на премиерот му се случи со градоначалникот на Куманово да не ја држи таа дистанца. И ако видите такви функционери, ке ги уапсите ли, ме разбирате колку тоа може и да се докаже и да се превенира? Жане, ово е на ниво на препорак. Значи, граѓаните се виче свесни, и тие генерално ја почитуваат препораката од владата и од Министерството за здравство за држање на таа физичка дистанца од 2 метри. Така да доколку луѓето носат заштитна маска и генерално ги почитуваат оние препораки за спречување на заразата, значи може да го релаксираме движењето на луѓето. Тоа би имало и добри психолошки и социјални ефекти врз сите граѓани. А истовремено и бе релаксирала и Министерството за внатрешни работи, бидејќи во носењето на одлуките и уредбите од страна на владата, најголемиот товар некако падна врз Министерството за здравство и Министерството за внатрешни работи. Ние како Министерство за внатрешни работи покрена почитувањето на одлуките од владата во смисла на контрола на мерките самоизолација, изолација, контрола и спровод на лица во државен карантин и заштита на луѓето во државен карантин. Понатаму, сите оние мерки кои што значат почитување на правните субјекти, дали ги почитуваат мерките на владата, забрана за ограничување на движењето, како Министерство за внатрешни работи имаме и многу други редовни активности во смисла на одржување на јавен ред и мир, во смисла на борба против сите облици на криминал. Да, видовме викендов имаше апсења. Да, илегална миграција исто така е феномен кој што продолжува. Така да, јас секојдневно сум на терен со припадниците на полицијата и им зразувам голема поддршка заради што истите сите капацитети на Министерството за внатрешни работи се ставени во почитување на мерките на владата. И исто така и самите полициски службеници се под голем стрес и по психолошки притисок заради тоа што 24/7 се ангажирани во секакви временски услови и со мултитаскинг. Меѓутоа, во однос на овие мерки што предлагате еве од утре да почне лабувањето и да трае од 19 до 05 часот, колку е поврзано и со рамазанските пости, или пак мотивот е само да се намали тој психички притисок врз граѓаните и полицијата? Значи, воопшто не е поврзано со никакви обележувања, никакви верски празници. Јас зборувам чисто професионално и стручно. Од она што, како Министерство за внатрешни работи, го идентификуваме на терен во секојдневните активности кои што ги спроведуваме на терен и контактите со граѓаните. Значи, како што ви кажав, пред се совеста кај граѓаните е зголемена во однос на почитување на мерките, а исто така гледаме дека е зголемено негативното влијание од оваа мерка за ограничување на движењето врз психолошко-социјалната состојба скратување на слободата, да, на човековите права, да, кои што исто така некои од експертите го критикуваат. Ето во Куманово и Прилеп, веќе за нив од утре почнува тоа да важи. И таму почнуваат овие мерки од утре, за да се, меѓутоа, од друга страна владата е препорачано, например, да се сведе на минимум движењето надвор од домовите, барем за овие градови, доколку немаат потреба за тоа. Една од препораките во маркет да оди само еден член на семејството. Ова се остава сепак на совеста на граѓаните. Полицијата тука дали би интервенирала доколку се види дека
некои и овие препораки не ги не ги почитува, сепак е на ниво на препорака. Ставени сте во една ситуација на предупредување на тие граѓани или како? Се уште е на ниво на препораки, така треба да остане. Како министер со внатрешни работи, че имаме зголемено присуство на територија на општини Прилеп, Куманово и Тетово, каде што ние со нашите полициски службеници ќе укажуваат на и ќе ги предупредуваат граѓаните за почитување на овие препораки. Исто така имаме задолженија и намера да со користење на мегафони континуирано да даваме информации, сообщенија и предупредување на граѓаните со цел спречување на заразата. Да одите по градот, низ улици и со мегафон да предупредувате. Тоа го правеше Општина Чаир како општинска власт уште на почетокот на појавата на вирусот, па кај нас еве сега ќе се практикува. Меѓутоа, оно што изгледа малце неверојатно е како всушност ќе нотирате и ќе фотографираат полицајците кои луѓе се повеќе од 20 или 5 мина, кои ќе заслуши кривична пријава заради непочитување на уредбата, ако и не. Многу ми е неверојатно за еден полицаец да супрек група на луѓе кои се 5 мина или повеќе од 20 или повеќе од 5 да ги сопре, да ги идентификува или да ги фотографира, што попрво да прави. Оваа мерка или оваа казна ми личи дека е многу тешка за извршување и малце премногу оптеретување може во обтоварување на самите полицајци. Да, тоа е дополнителна обврска врз полициските службеници, меѓутоа сепак оваа уредба уште не е помената на влада, така да има простор за разговарање на ниво на влада пред истата да се донесе. Вие ке можете искрено, ли да обезбедите дека секој полицајец ке фотографира? Прашање дали има добар телефон за фотографирање? Јас како министер за внатрешни работи во разговор со експертите во Министер за внатрешни работи, па и на ниво на координативно тело во рамките на Министер за внатрешни работи, сметаме дека доколку ова се усвои на влада, истото е многу тешко применливо и тешко докажливо. Дополнително се јавуваат некои правни дилеми на кои што исто така треба да ги земеме во предвид при носење на оваа уредба, како на пример, со што ќе се фотографира? Дали со мобилен телефон? Дали фотографиите ќе се избришат? Пошто истите може да бидат злоупотребени во некој подоснежен период на социјалните мрежи. Дали и деца ќе се фотографираат? Да, и тоа е исто прашање. Дали семејство од 4 или од 5 лица е опфатено? Сепак се работи за семејство. Дали сите ќе бидат казнети од семејството? Кој ќе проверува и утврдува автентичноста на фотографиите? Меѓутоа, може ли тоа да го правите? Например, Скопје го има оној Safe City метод, каде што се фотографираат возила регистрски таблички, па не знам дали може и лицата да се фотографираат и веќе го поставивме тоа прашање, не почнаа да работат дроновите кои што тоа можеа да го прават и да ги следат на некој начин граѓаните, ама еве сега за ваква цел, не за нешто што е можеби незаконски или без причина, дали може на некој друг начин тоа да се изврши? Како што кажав, многу тешко е докажливо. Треба да видиме дали се работи за семејство. Понатаму, дали лицата кои што се затекнале во близина, дали се во движење? И дали случајно може би се нашле? Се разминале. Може би се разминале. Така да од овој аспект, од полициски аспект, во смисла на примелнивост, е многу тешко изводливо. Значи, е многу тешко изводливо и јас сум за тоа да оваа уредба да не се донесе. Меѓутоа, сум и ја поддржувам уредбата за задолжително носење на маски на лицето. Значи, тоа е веќе начин како да ги олабавиме сите други рестриктивни мерки кои што беа, поготово ограничување на движењето. Да, меѓутоа Светска здравствена организација пропишува во кои услови е потребно носењето на маска и министерот денеска кажа доколку тие се наоѓаат во затворена просторија или пак доколку во надвор не се обезбедени услови за да го има тоа растојание. И сега вака гледајќи во пракса, на пример работниците на зградите кои што се уште работат, не сите носат маска. Ако ги прашате собствениците на тие градежни објекти, ќе речат тие ја држат
потребната дистанца. Таму никој не контролира дали тие цел да не ја држат потребната дистанца. Заради тоа што не е утврдено уште со уредба за задолжително носење на заштитна маска. Од друга страна, имаме и едно видео од Светската здравствена организација која покажува дека пак носењето на маска доколку многу често се допира, се стави и се вади, не се менува и слично, може да биде контрапродуктивно. Значи, многу аспекти има во однос на ова прашање и зошто сега би ставале маски, а на почетокот ни велеа дека не мора да носиме маски, тоа е повеќе прашање за министерот за здравство, меѓутоа дали тој и вие сте усогласени по однос на прашањето од здравствен аспект да се носи ова маска како заштита? Па до сега, оно што беше како препорака од Комисија за заразни болести, да. Значи, беше препораката дека за да се олеснат мерките, треба да се носи заштитна маска. Меѓутоа, во однос на казните, многу личеше страшно, како вика, кривична одговорност за лицата кои ќе бидат во група, повеќе од пет. Тоа значи дека некој може да добие и затворска казна, ако е кривична одговорност. Меѓутоа, кога ја прашувавме пак Министерката за правда во однос на казните, таа рече дека согласно Законот за јавен ред и мир вие можете да донесете, меѓутоа тоа треба да биде и согласно Законот за прекршоци. Дали сте за поригорозни или понеригорозни казни и дали сте за ова кривично дело да биде ставено ако се повеќе од пет? Значи, сега да, чисто да ве информирам дека Законот за прекршоци е донесен во февруари 2019 година. Новиот Закон за прекршоци е оставен еден период од 6 месеци сите други закони кои што препишуваат прекршочни норми, значи да се усогласат со Законот за прекршоци. Меѓутоа, заради распуштањето на парламентот и отсутство најверојатно на политичка волја, значи не се усогласија законите. Така да моментално имаме една лимбо ситуација кај што имаме нов закон за прекршоци, меѓутоа сите други закони кои што предвидуваат прекршочни норми не се усогласени, вклучително и законите во делот на внатрешни работи. И тоа е нешто што треба да се направи. Во делот веќе ако се определуваат мандатни казни, јас сум исто така и да се размисли тие да бидат ниски, меѓутоа да се размисли и за општокорисна работа. Например, луѓето што нема да носат маски, наместо да им се изрече мандатна казна, да бидат вклучени во Црвен крст, например, или во асистенција на постари луѓе. Или општината да ги... Или општината за хигиена, или за било што друго. Заради тоа што мислам дека подобро е да не одиме со премногу репресивни мерки, кои што на почетокот беа необходни, тоа е член 206, и ако тука Министерот за внатрешни работи не одредува висината на казната, туку тоа го прави судот. Меѓутоа, она што се наметнува како прашање и во однос на казните, постоја лица кај кои што се докажа дека, иако свесни, не отишле во самоизолација. Иако чекале резултати за ковид, сепак биле и со други лица. Имаше случај на брза помош, домашна посета која отиде кај човек што чека резултат од ковид, а потоа беше заразена медицинската сестра. Кај овие лица се водеа постапки за нив, дури и за директорката на кожната клиника, каде што обвинителството го врати на дополнување, кај вас ќе море и тоа да ми го објасните што требаше да дополните, дали им вративте одговор. Меѓутоа, не видовме приведување, не видовме притвор, ниту нешто конкретно што се случува со овие лица. И сега кога ќе дојде веста дека некој кривично ќе одговара ако се повеќе од 5 мина, миде како нека нелогичност, затоа и ве прашувам. Па да, заради тоа и јас, тоа е по член 205 и 206 од кривичниот законник, а во однос на предлог уредбата што треба да се донесе за повеќе од 5 кривично да одговараат до 2, а повеќе од 2 до 5 со прекршочно, односно со мандатни казни. Јас да ви кажам дека ние како Министерство за внатрешни работи ќе имаме сериозни проблеми да ја имплементираме оваква уредба на терен. Заради тоа јас на влада ќе ги кажам со кои проблеми ние како Министерство за внатрешни работи може да се соочиме на терен во смисла на практично спроведување на овој закон, односно уредба со законска сила. Чинам дека практично не можевте да спроведете во притвор лице заразено со ковид кој што направило кривично дело по член 205-206. До сега никој не отиде во притвор и зошто?
да кажеме како полиција, зошто не можевте тоа да го проведете или како суд тоа да го пресуди. Не знам колку државен карантин беше предвиден за овие случаи или пак кога ќе се процесуираат. Значи, сите лица што се заразени од корона, направиле одредени кривични дела, истите се во државните карантини. Нема посебен државен карантин кој што е определен за... Тоа е домашниот карантин и чувани се за полиција? Не, во државните карантини, доколку има од странство си доаѓале, а доколку се барале за одреден вид на кривични дела, имавме два такви случаи. А инако за другите кривични дела, например, имаме илегални мигранти. Кога се фаќаат илегалните мигранти, значи, задолжително судот, односно обвинителството, бараат пред да се изведат на суд, односно пред јавен обвинител, истите да ги прегледа епидемиолог и да ми изврши тестирање за дали се заразени или не од корона. Дали ги дополнивте информациите што ги бараше обвинителството во однос на директорката за кожната, на кожната клиника? Да, значи, од страна на основното јавно обвинителство по 12 точки беше побарано дополнување на кривичната пријава и ние токму денес ја завршивме по 12 точки и испратена со цел доказен материјал до основното јавно обвинителство. Во однос на сето ова во и донесувањето на одлуките, сепак се работи за техничка влада. Дали имате поддршка и од други министри или сте разговарале, например, со министерка за правда или слично, во однос на она што вие сметате дека треба да биде владата попопуслива и во однос на мандатните казни или во однос на другите казни? Затоа што од мандатната казна и прекршокот, закон за прекршоци отиде во делот на правда, ми се чини. Да, фактички уредбата за носење на маски треба да ја спреми Министерството за здравство, додека овие двете уредби со мандатни казни треба да ги спреми Министерството за правда и треба да бидат доставени на утрешната седница на влада. Ние на влада и на координативното кризен штаб на влада имаме дискутирано на оваа тема. Ова е нова работа. Така да утре ќе имаме сигурно отворена дискусија, каде што и јас, а сигурно и од Министерството за правда, ќе ги разрешиме сите дилеми. За неколку минути ќе го вклучиме и министерот за здравство Венко Филипче, за да видиме колку тој, како министер за здравство, се согласува или не се согласува со министерот за внатрешни работи, кој што сепак вели заради психолошкиот момент и заради товар што се става и на граѓаните психолошки и на полицијата, сепак некои од овие предлози на комисијата не се изводливи. Меѓутоа, она што исто така ме интересира, донесена е уредба, например, за Тетово, да се спречи организираниот превоз во општината. Дали тоа исто така можете да го контролирате? И како се спроведува? Да, тоа веќе го контролираме. Истата уредба, истата одлука на влада претходно беше донесена и за општина Куманово. Значи сега е и за општина Тетово, значи целокупниот организиран превоз во и од општина Тетово се забранува со исклучок на превозот за потребите на Министерството за здравство, за внатрешни работи и за армијата, меѓутоа и сите оние фирми, односно економски оператори кои што имаат организиран превоз за нивните вработени. Така да ние сме распоредени на влезовите во општина Тетово и веќе тоа го контролираме за општина Куманово, од утре за општина Тетово ќе го контролираме и нема никакви проблеми тука. Мислам дека го имаме на Zoom министерот за здравство Венко Филипче, доколку е тука би сакала да видиме дали се слушаме, тој да потсетам дека е во самоизолација по посетата на Куманово. Добро вечер, министре. Како сте? Дали добро се чувствувате после овој период од неколку дена во самоизолација и физички и психички? Добро вечер, благодарам на поканата. Да, добра, во добра здравствена состојба и кондиција. И сите овие денови практично што изминаа, вклучувајќи во и денешниот ден, бе во активна комуникација со сите соработници во Министерството во врска со активностите со коронавирусот.
Овдека со министерот за внатрешни работи разговараме за мерките што ги предложи комисијата. Министерот, не знам дали не гледавте, меѓутоа само ќе кажам дека тој смета дека дело тоа е несправедливо. Тој вели дека на пример полицискиот час би требало да трае од 19 часот до 05 часот и да важи и за викендите. Колку се согласувате со овој предлог, затоа што ова прашање би било утре отворено на влада, па ќе видиме каква одлука утре ќе донесе владата. Сите предлози стигнуваат од Министерството за здравство преку Комисијата за заразни, како форма на препорака од Комисијата за заразни болести, кои што целиот овој период што измина ги темели сите своји предлози, сугестии, препораки врз база на анализите кои што се прават на број на ново диагностицирани пациенти. Станува збор за пакет на мерки со цел да се спречи ширењето на вирусот како и на начин со што ќе се спречат контактите на заразените луѓе со луѓето околу нив. Во механизмот на ширење на болеста, едни од главните фактори се број на контакти кој што еден заразен човек ги има во текот на денот и колку последователни денови тој заразен човек ги има овие исти контакти со луѓето околу него. Сите мерки кои што беа донесени сега, вклучувајќи го тука и полицискиот час, одвојувањето на двете возрастни групи, постарите и помладите, постарите како најризични, помладите како преносители на вирусот, беа во насока и се во насока да се спречи ширењето на патот на вирусот. И сметам дека во тоа успеавме. Оној фактор R0 на пренос на вирусот во еден момент во нашата земја беше 2,5, а сега, пресметките, сега дека е нешто околу 1,1, односно од 1,1. Ке може ли да ми одговорите по-конкретно, дали како министер за здравство би прифатиле, како што предлага министерот Чулев, да носат граѓаните маски, а полицискиот час да трае од 19 до 05 часот, а носењето на маски да биде задолжително и да може да се укине и забраната за шетање во шумите и слично. И за старосната структура тој кажа дека би било добро постарите граѓани да бидат надвор од 0-5 часот наутро до 12 напладне, а младите од 12 напладне до 19 часот. Дали е прифатливо за вас како министер за здравство ова? Во однос на тајминзите и часовите за движење, апсолутно мислам дека можеме да зборуваме на утрешната седница на владата. Меѓутоа, сакам да кажам дека не станува збор за просто зголемување или намалување на часови, туку за пакет на мерки. Значи, тоа што се постарите одвоени од помладите е една мерка. Понатаму, ова скратување на полицискиот час и дополнителни часови за движење и на постарите и на помладите оди заедно со препораката на носење на маска, односно заштитна покривка на устата и носот. Заради тоа што само така во пакет очекуваме да даде резултат. Заради тоа што дури на отворено, кога нема да може да се одржи ова физичка дистанца, тогаш граѓаните ќе мора да имаат маска или покривка на лицето. Само така сметаме дека може да се и понатаму задржи овој тренд на намалување на бројот на пациенти, или барем за сега ова што го гледаме и ако сакаме да го видиме и периодот кој што е пред нас од неколку денови. Во таа смисла за часовите, за време трајањето, еден час повеќе или помалку, апсолутно може да се разговара, но суштината е во прогнозата, во проценката, како може да се стигне до намалување на број на ново заразени лица. Пакет на мерки, ослободување на полицијскиот час после резултатите кои што веќе ги дава. Не гледаме дека имаме сериозно намалување на R0 факторот во нашата земја заедно со маските, посебно во затворени простори, сметам дека и во периодот кој што е пред нас ќе дава добри резултати. Граѓаните сепак има проблем кога почна нели ова со вирусот да обезбедат маски, аптеките ги покачија цените. Сега дел од граѓаните велат дека тоа ќе се одрази на нивниот буџет од една страна, од друга страна како ќе се задржат цените на маските да останат на ова ниво и трето некои општини почнаа да делат самостојно, еве како во Куманово кризниот штаб додели бесплатни маски на граѓаните, мислам дека и други градови ќе прибегнат кон тоа. Може ли да се обезбедат маски за сите, затоа што имаме и повозрасна популација, која што можеби не може да отиде во аптеките или да прибави на време се што треба? Како ќе ги обезбедите граѓаните со маски? Апсолутно дека ги имаме упредвид сите овие фактори. Прво, во тек е на проценка на тоа колку маски се на располагање во нашата држава. Знаеме
точно во рамките на Министерството за здравство се знае за секоја јавна здравствена установа. Уште еден уште една олеснителна околност е што не мора да биде баш маска онака хирушка или двослојна или овие специфични маски, туку едноставно покривка, прекривка со марама или со шал на устата и на носа, што практично значено се намалува, но се спречува трансмисијата на вирусот. За загрозените категории на граѓани ќе преземе во врската како влада да обезбедиме вакви маски. Така да сметам дека ова нема да биде предизвик, имајќи упредвид дека и сега еве гледаме на улиците добар дел од граѓаните, населението и сами иницијативно без ова обврска веќе носат маски, посебно во затворени простори. Оно што ги збунува граѓаните, ако ги погледнеме видеата од Светската здравствена организација, например, па и на почетокот кога бевме во првата фаза од доаѓањето на вирусот, и самите здравствени работници препорачуваа да не се носи маска ако нема потреба, ако е на отворено и ако не е во допир со други луѓе. Честото пипање на маската може да има контраефекти, па затоа дел од граѓаните се збунети кога треба, а кога не треба да ја носат маската. Ке имали дополнителни објаснувања по однос на ова прашање? И што ве натера, еве, да дали сме во некоја фаза на пик, која што е потребна за да носиме маски, затоа што и во Вухан гледавме дека луѓето носеа маски постојано? Пикот го очекуваме на крајот на месецов, на почетокот на мај евентуално, се уште прогнозите укажуваат дека можеме да сметаме на една бројка од околу 2000 пациенти и пик на болеста, односно врв на бројот на пациенти тогаш по овој период. Препораките се се уште исти, меѓутоа сакам да потенцирам дека маска сега се препорачува да се носи како надополнување на оваа мерка за одржување на физичката дистанца. Значи, тогаш кога нема да може да се одржи во услови надвор, на отворено, тогаш се става маската. Додека на затворено, таму кај што е многу поголем ризикот да не се одржи физичката дистанца, тоа ќе биде задолжително. Во таа смисла, секогаш дека фажи и првичните препораки во однос на манипулацијата, мора граѓаните да се многу внимателни како се става, како се вади маската, како се манипулира околу заради тоа што и загадени, запрљани раце во надворешна средина при манипулацијата може да предизвикаат инфекција. Значи, маска, односно прикривка на устата и носот како на дополнување на оваа мерка за одржување физичка дистанца. Натвор, кога нема да може да се одржи, внатре задолжително. Меѓутоа, која рековте за прљани раце, кои што би можеле да бидат валкани, значи, во маркетите, например, Словенија имаш уредба дека е задолжително носењето на ракавици, што ми има логика, затоа што сепак таму се продукти кои што ги допираат повеќе луѓе. Дали ќе воведете, може би, и таква мерка? Ако е запрљана раката, ќе биде запрљана и ракавицата. Во таа смисла, внимателна манипулација со прикривката, односно маската, и често миење на раците е препораката за која што сметаме дека како што до сега дава резултати, така ќе дава и понатаму. Министр, оно што го порикажавме предходно и го разговаравме со министерот Чулев, кој е тука и кој слободно може да се вклучи во дискусијата доколку има потреба, кажа дека е несправедливо и тешко ќе биде за полицијата да фотографира, да докажува да били биле повеќе од 5 мина. Прашање е на тоа колку тие треба да се спречи злоупотребата на тие фотографии, што станува со семејствата, па исто така што станува со маските за децата кои што се помали. Дали ова го земавте во предвид и верувам дека со министрот Чулев утре на влада ова ќе го разговарате, вели дека е многу тешко да се спроведе таа мерка, да бидат фотографирани луѓе за да се докажува кој прекршил, а кој не. Секако дека сите прашања може да се дискутираат во текот на утрешната седница, апсолутно сум свесен дека било каква мерка нова која што до сега не била на сила, сега за прв пат се воведува на почетокот, внесува и може би еден степен на паника кај граѓаните, и ако следам дека сега веќе се многу, многу свесни граѓаните за што станува збор, за какви мерки и зашто мора овие мерки да се почитуваат. Дополнително, ново сметам дека веројатно е периодот кој што е пред нас, периодот кој што ќе следи после пикот на болеста, периодот на летните месеци, посебно периодот на месеците кои што ќе доаѓаат на после летото, на есен, ова ќе биде еден терк кој што не само ние, не само нашите граѓани, туку граѓаните во сите земји на светот ќе мора да го одржуваат, ќе мора да се придржуваат до овие мерки. Вирусот нема да исчезне. Се спремаат земјите како што исто се спремаме и ние да го спрема здравствениот систем
за некој нов пик таму на есен. Тогаш имаме сериозна опасност да 8 пациенти од COVID-19 вирусот имаме дополнителен број на пациенти заболени од сезонски грип. Значи, оваа приказна нема да заврши после првиот пик, ќе трае. Веројатно ќе заврши со вакцината која што очекуваме и се надеваме дека ќе дојде во 2021 година, но до тогаш сите треба да го модифицираме нашиот начин на однесување и да ги користиме сите овие мерки на заштита со цел да го спречиме ширењето на вирусот. Мислам дека ќе влезе во навика да се носи маска, а со тоа и контролата ќе биде многу полесна. А може ли режијата да ги прикаже снимките кои што ги ние видовме на монтажа, како колку биле раздалечени во Куманово премиерот и градоначалникот и вие сите останатите? Ние се обидовме да ги обележиме со црвено и вие се надевам дека ќе можете да ги видите сега режијата која ќе ги прикаже. Дали е готов извештајот за Куманово? И што всушност покажува тој извештај или имате ли некакви првични резултати, затоа што кога ги донесе Караджовски мерките за тоа кој од вас ќе биде во самоизолација, кој не, особено ме интересира онаа фотографија, ако може режијата да ја покаже колку се оддалечени премиерот со градоначалникот на Куманово, прашање тука воопшто и како ги вадат маските, колку всушност биле оддалечени помеѓу себе останатите членови на владата Веве Османи и Спасовски од градоначалникот на Куманово. Имате ли податок, министре? Може би од некоја комисија? Јас не можам во овој момент да видам снимка, но сакам да кажам дека во однос на состанокот на Куманово се направи една детална епидемиолошка анкета и анализа на целокупниот случај од практично сите епидемиолози во рамките на Комисијата за заразни болести. Состанокот се одржа во затвореното, не е забрането, препорачено е носење на заштитни маски, тоа на сите партиципиенти таму го правеа, но ете, епидемиолозите согласно сите информации кои што излегува после состанокот, проценија дека има различен степен на ризик кај различни учесници во состанокот и затоа беа донесени сите овие мерки на внимателност. Тоа значи дека премиерот ќе биде тестиран затоа што бил најблиску до градоначалникот, а вие останатите само доколку имате симптоми? Не, моје лично мислење е дека тој треба да биде тестиран, исто и за другите членови, иако е различен степенот на ризик согласно местото на седење, иако еден од главните индикатори и индиции за тестирање е практично дали некој има или нема симптоми. За среќа сите тие кои што бевме таму, вклучувајќи кои премиерот, другите министри, сите учесници на состанокот сега се во добра здравствена состојба. Аха. И за крај, прашање, дали веќе стигна респиратори? Вие на денешната пресконференција имавте прашање во однос на набавките. И ако стигнат, каде, која е првата станица, каде веднаш ќе бидат тие поделени? Набавката заврши, се склучија договорите, сега ја очекуваме и испораката на респираторните машини, меѓутоа по платне го имаме една навистина убава информација, тоа е дека со помошта на Европската Унија се обезбедија респираторни машини 12 и 5000 на маски N95, еве да изразам јавна благодарност до Европската Унија, до Евроамбасадорот Жбогра, кој што оделија сума од 4 милиони евра да се подржи нашиот здравствен систем во борбата против COVID-19. Вирусот, машините ќе бидат поделени на клиниката за инфективни болести и болницата во 8 септември. Ви благодарам за учеството во топ тема на овој начин. Во посакувам ете, добро здравје и добро да ги поминете овие денови во самоизолација, да нема потреба да бидете тестирани доколку не покажувате симптоми. А со министерот Чулев, еве ке се видите утре на влада, па ке видиме што ке решите заедно. Благодарам уште еднаш за учеството. Министре, еве со вашиот колега утре ќе дискутирате по овие прашања, тој ги знае вашите ставови, му ги пренесовме, веројатно и утре ќе ги продискутирате. Меѓутоа, кога станува збор за заштитата, денеска постави прашање и синдикатот, независниот синдикат на полиција, во кој што вели каде е заштитната опрема за полицајците. Факт е дека и јас сум забележала дека на одредени пунктови некои полицајци не носат заштитна опрема, некои не носи рукавици, друг не носи маски. Еднаш и застанав и ги прашав каде да ви се ракавиците, тие ми рекоа се потроши. Имаат ли полицајците или ако имаат, зошто не ги носат или
Што се случува? Значи полицијата, како Министерство за внатрешни работи, први проведавме успешен тендер за набавка на опрема и средства за дезинфекција и за лична заштита. Дополнително имавме одлични донации од нашите партнери, од Словенија, од Унгарија, од ОПСЕ и од други приватни донатори. Меѓутоа, и покрај тоа, ние имавме огромен тендер и веќе тендерот се спроведува во смисла на набавка на заштитни ракавици, топломери, заштитни скафандери имаме и целокупната опрема која што е необходна. На ниво на Министерство за внатрешни работи донесавме дури и посебна уредба за начин на однесување и постапување на полицијата со цел заштита од зараза од COVID-19. Дополнително веќе во текот на утрешниот или задутрешниот ден изработуваме за главните моменти од оваа уредба, значи памфлети кои што секој полицајач ги носи во џеб. Исто така во наредбата која што му се издава за постапување на секој полицаец, стои точно дека тој мора да задолжи и заштитна опрема во зависност од работната задача која што ја извршува. И тоа, доколку се работи за работна задача од понизок ризик, значи задолжително има заштитна маска и заштитни ракавици. Во одредени ситуации се вклучени и заштитни очила, а во најризичните ситуации се вклучени и скафандери. Меѓутоа, контролира ли некој внатрешна контрола дали носат или не носат, или кој тоа го прави? Значи, внатрешна контрола е излезена на терен, веќе имаме констатирано за однесување на полиција кој што на припадници на Министерството за внатрешни работи кои што на работно место не носеле заштитна лична опрема и покрај тоа што во наредбата за постапување тоа стои како обврска и покрената е соодветна дисциплинска постапка против истите. Кога сме кај дисциплинските постапки, генерално и околу казните? Она што овие денови беше интересно, што се случија некои три, како за на филм, јас реков прекршувања на јавниот ред и мир, односно на почитувањето и непочитувањето на мерките и уредбите. Првата беше во Прилеп, на сред улица, нели, поставија трпе за некои граѓани, и со тоа одбиваа да ги почитуваат мерките, таму е интервенирано. Меѓутоа, оние снимки што ги видовме од Орото во Гевгелија, навистина беа загрижувачки. На снимките не се виде интервенција на полицијата, прашање кога интервенираше и дали интервенираше полицијата, и откако беа објавени снимките на Фейсбук, тогаш почна да реагира Министерството и да дава одговор по ова прашање. Имам впечаток дека не се реагирало да би се прекине Орото на време, изигра бај ги изгледа тие пред да стигнете како полиција. Да, значи, полицијата постапува неселективно. Јас повторно ќе кажам дека јас како министер за внатрешни работи имам неселективен пристап, без разлика дали се работи за функционер или обичен граѓанин, без разлика дали се работи за Синджелич, Гевгели или било кој друг град, значи неселективен пристап имаме. И во таа насока потенцирам дека и во случајот со Синджелич, и во случајот со Гевгелија ние постапивме на начин што ги идентификувавме лицата, према дел од нив е поднесена кривична пријава, а према дел од нив е поведена соодветна постапка на повикување во полициска станица со цел земење изјави и поднесување на соодветна кривична пријава. Меѓутоа, дали во Гевгелија проверивте кога била информирана полицијата и зошто не интервенирала? Сепак во Синджелич отидовте со полицајци, ги приведовте, ги однесовте во полициска станица, а тука не е така интервенирано. Зошто? Во Синджелич се приведува три лица, кои што предходно беа 8 лица, меѓутоа три лица полицијата ги фати, ги приведе во полициска станица, им зема податоци, се поднесе соодветен поднесок до основното јавно обвинителство и беа ослободени. Во однос на другите лица се изврши идентификација и дел од нив се повикуваат во полициска станица, им се земаат изјави и се поднесуваат соодветни поднесоци во основното јавно обвинителство. Во случајот со Орото во Гевгелија, досега имаме поднесено две кривични пријави. Меѓутоа, врз база на идентификување од снимките? Да. А не врз база на реакција на терен?
Тоа ми беше прашањето, зошто на терен не реагирате? Излезено е на терен и према двајца се поднесени кривични пријави, а дел а после тоа се огледа дека другите се веќе е растурено оврото. И па да, тоа викам, да. Чекавте да се зошто не го растуривте вие оврото? Знаете како, значи не може наеднаш да се повикуваат во полициска станица преголем број на луѓе. До сега се идентификува. Меѓутоа ако стигнавте, извинете, со полиција, како што стигнавте, ја не сакам да правам паралели како што би стигнале на секое друго место каде што е нарушен јавниот ред и мир, тогаш немаше да се одржи волку долго тоа. Зошто не интервениравте на лице место со полицајци? Значи, веќе постапуваме по тоа. И се идентификувани 18 лица. За 8 е извршен разговор, за 10 утре ќе се изврши и фактички ние веќе имаме тука 20 кривични пријави. Кон сите оние кои што во Гевгелија ја прекршиле забраната за движење. Сега веднаш се случи другиот ден да приведувате момче со пес, кое што може би 20 минути, половина час не ме држите за збор, го прекршува тоа време кога можем или никото да го шете. И видовме една интервенција со комбиња, полицајци кои не носат заштитна опрема, приведување во станица. Од тука е паралелата што граѓаните веднаш ја излекоа на социјалните мрежи. Во Гевгелија нема полициско комбе, нема полицајци со или без опрема, и никој не го растура орото. Во Скопје, на момче што шетало пес, веднаш е приведен. Повикано во полициска станица, да не се разум лошо. Полицијата постапува, да ви кажам, пак неселективно. И во случајот во Гевгелија, значи, сите лица кои што учествувале во орото, ќе бидат повикани и ќе им биде поднесена кривична пријава. Како што ви кажам, веќе речиси сите се идентификувани. И во текот на утрешниот и задутрешниот ден према сите ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Меѓутоа дали ова начин на пример еве тука се постапиле веднаш со комбе? Во конкретниот случај значи се работи за стандардна полициска процедура со оглед дека се работи за лице кое што го прекршило ограничувањето за движење. Е сега према лицата кои што полициските службеници кои што во овој случај учествуваат. Да, и со нога дека е тресна вратата. Значи, према нив веќе е постапена од страна на одделот за внатрешна контрола и полициски стандарди и утврдено дека истите не постапиле согласно полициските процедури и не постапиле согласно уредбата за начинот на постапување и однесување на полицијата за заштита од COVID-19. Значи, истите немаат заштитна опрема и покрај тоа што е пропишано дека задолжително мора да носат. И истите ќе бидат дисциплински казнети. Момчето ќе добие кривична пријава? Па, према момчето се оглед дека го прекршило фактички за забраната за движење, значи ќе биде поднесен соодветен поднесок до основното јавно обвинителство. Знаете како изгледа ова? Зошто реагираат граѓаните и ние новинарите? Да не беа снимките на Facebook објавени од урото во Гевгелија, вие немаше како да ги идентификувате граѓаните што го игра. Затоа што не сте постапиле на лице место. За разлика од случајов каде што сте постапиле на лице место и некого сте привеле. Непостапувањето на лице место на една ваква забава, како да кажам, создава можности и очирање од COVID-19, меѓутоа и тоа дека одредени населби или луѓе или места не се добро полициски покриени. Како што кажав на самиот почеток, Жани, значи, како министер за внатрешни работи имаме многу ангажмани и буквално сите расположиви капацитети во текот на 24 часа, 7 дена во неделата не се ставени на располагање. Со цел контрола не само на овие мерки и одлуки на владата, позразани со спречување на последиците од COVID-19, туку и сите други активности на полицијата кои што се од широк спектар. Така да во секој момент на секое место ние не може да бидеме присутни. Вршиме контрола на самоизолација, изолација, државни карантини, пријавуваат луѓето кривични дела, спроведуваат увидни екипи и ние имаме ротација, трисменска ротација постојано. Така да во некои делови сме повеќе присутни, а во други помалку присутни. Меѓутоа тоа не значи дека сите оние прекрашувања кои што ќе бидат детектирани нема да биде постапено. Значи во случајот Гевгелија се идентификувани и ќе биде постапено. Се постапува веќе. Се постапува веќе.
Меѓутоа, сепак и граѓаните треба да имаат разбирање на ангажманот и дека и самата полиција исто така под голем психолошки притисок, дека полицијата и по ризик на собствените животи постојано ги применува мерките на владата. И верувајте дека најтешко е за еден полициски службеник кога треба да казни некој граѓанин заради непочитување на мерката за ограничување на движење. Заради тоа ги повикувам и ги замолувам граѓаните истите да имаат разбирање за ангажманот на полицијата и да не ги оттежнуваат нивните секојдневни активности. Инако во случајот со детето и песот, значи веќе внатрешна контрола го затвори предметот и према истите е поднесена со соодветна дисциплинска постапка. Пауза за реклами и ќе продолжиме со прашање и што се однесуваат на внатрешна контрола, дали полицајци има што го прикршуваат на некој начин уредбите, мерките, законот, меѓутоа и други прашања поврзани со работата на МВР. Останете со нас. Продолжуваме со прашање во студиото. Министре, имате ли податок колку внатрешна контрола спровела истраги за полицајци кои што не ги почитувале мерките или уредбите поврзани со корона кризата? Затоа што на социјалните мрежи, на пример, имаше на некои портали, на пример, еве денес има инспектор на МВР во Димир Хизар, бил затекнат на улица без дозвола за време на полициски час, поднесена е пријава, но дали е почната постапка за него дисциплинска? Обвинителството веќе постапило против овој инспектор. Дали ви е ова познато? Да, познато ми е. Према инспекторот е поднесена соодветна кривична пријава по член 206 од Кривичниот законник и тоа е исто така доказ дека полицијата постапува неселективно. Тоа значи дисциплинска мерка ќе му биде? Значи, паралелно со тоа оди дисциплинска мерка и веќе внатрешна контрола има постапено по случајот и во текот на утрешниот ден веќе очекуваме да излезе внатрешна контрола и со соодветен предлог за поведување на дисциплинска постапка. Има, например, имаше од Тетово пред известно време ваш советник дека е запрен, меѓутоа тој се противел и му велел на полицијскиот службеник да не му пишува белешка. Дали е постапено и по ова прашање дисциплински и дали воопшто вашиот советник од Тетово кој бил запрет му е изречена некаква казна, доколку сте утврдиле дека не смел така да се однесува со полицајецот што му пишувал белешка, ако требало да му пишува белешка? Значи се работи за контрола од страна на советникот на територија на СВР Тетово. И фактички пријавата не е заради ограничување на движењето, туку е пријавата за несоодветно вршење на контрола. Затоа веќе има поднесок во одделот за внатрешна контрола. Само извинете, вашиот советник несоодветно ја вршил контролата на полицијата? На неговите колеги полицајци кои се на пунктови распоредени. Да, тоа е пријавата. Инако не е дека он го прекршил забраната за ограничување на движењето. И за тоа веќе има поднесок во одделот за внатрешна контрола и внатрешна контрола си постапува по истото. Дали има злоупотреби од типот полицајците, па и ние новинарите имаме дозвола и за 24-часовно движење, кое што секако нема да ја употребам за приватни цели. Дали сте утврдиле такви прекршувања? Значи, еве, случајот во Демир Хисар е флагрантно кршење на она ограничување на движењето од страна на полициски службеник. Мора да ги информирам јавноста дека сите вработени во Министерството за внатрешни работи немаат там блок дозвола за движење во оној период кога има ограничување за движењето. Туку само доколку се на работна задача. За сите други има забрана за движење како и сите други граѓани. Значи јас не се како министер за внатрешни работи, сите колеги од Министерството за внатрешни работи 12.500 да им дадам дозвола за движење. Не, туку им дадовме само на тие полициски службеници кои што во моментот на ограничување на движењето имаат службени задачи. Сите други не смеат да се движат без разлика што се припадници на Министерството за внатрешни работи. Инаку еве да ви информирам дека колку како Министерство за внатрешни работи имаме неселективен и професионален пристап, без разлика на одредени исклучоци, граѓаните не смеат да го генерализираат, бидејќи најголем дел од полициските службеници најпрофесионално се извршуваат задачите, и дека во таа насока и дека ние како Министерство за внатрешни работи вршиме контрола на мерката самоизолација, дури и на
председателот на владата сега на техничката влада Оливер Спасовски, подпредседателот Бујар Османи, па предходно исто така вршена е контрола и на лидерот на најголемата опозицијска партија професорот Христијан Мицовски. Меѓутоа, од него имаше снимки, на пример, дека бил Зоран Заев исто да си ја земе опремата од салата за вежбање и слично. Меѓутоа, вака гледајќи ги медиумите, има впечаток дека сте во тивка војна со заменичката Славеанка Петровска. На почетокот бевте толку неусогласени со она што таа го пишуваше на Facebook, па вие го дававте како информација. Колку ми е точен впечатокот, затоа што излегуваат информации од Министерството за внатрешни работи, што за нас новинарите е одлично во оваа ситуација. Јас како министер за внатрешни работи сепак сум единствен представник на опозиција на опозицијата во техничката влада и некогаш на тие седници на влада нормално имам различно мислење од другите членови на влада и си кажувам моите ставови. Иако во најголем дел моите предлози не се прифаќаат, сепак имам врска да укажам на одредени работи. Со цел подобрување и на работата на владата и полесно справување со последиците од заразата со COVID-19. Исто така, преку мене, најголемата опозицијска партија, со цел давање на конструктивни предлози, доставуваме уредби со законска сила и од областта на економијата, сега ќе доставиме од областта на земјоделството, предходно доставивме исто така и од областта на социјалните работи за користење на средствата од вториот пензиски столб. Меѓутоа, за жал, досега ниту една уредба од владата не е прифатена. Е сега тоа на ниво на Министерство за внатрешни работи. Јас секогаш се со цел нормално функционирање на Министерството за внатрешни работи и ненамалување на неговата ефикасност, понекогаш правам и одстапки, само со цел да не се доведе во прашање оноа ефикасно функционирање на Министерството за внатрешни работи. Инаку и нормално и во рамките на Министерството за внатрешни работи некогаш имаме различни ставови, меѓутоа сепак секогаш го правиме тоа на начин да не се доведе во прашање функционирањето на Министерството. Она што викендов беше информација, имаше апсиња, имаше убиство. Меѓутоа, колку е намален бројот на кривични дела од кога луѓето се под овие мерки на полициски час, каков е степенот на криминал со потешките кривични дела? Ако се иземат сите оние кривични пријави што ги имаме поднесено по член 205 и 206 за ширење на заразата, значи стапката на класичниот криминал е во опаѓање. Поготово тоа се забележува кај оние кривични дела како што се разбойнички кражби, тешки кражби и кривично дело измаме. И тоа е нормално заради тоа што има лимитирано движење на граѓаните. Граѓаните седат во домашни услови, во нивните домови, а оние објекти, казина, кладилници, каде што најчесто се извршуваат разбойништва, сега се затворени, меѓутоа се исто така покрај што се затворени, во нив има припадници на приватни компании за обезбедување. И тука, например, кај кривичното дело тешка кражба имаме намалување за 45%, кај кривично дело измаме имаме намалување од 60 до 65%, а имаме намалување и во однос на сообраќајните несреќи. Нормално е тоа, имаме намалено движење и дури до 50% е намалено сообраќајни незгоди со тешки последици. Меѓутоа, дали е зголемена се пријавите за семејно насилство, со оглед на што луѓето седат дома, ако се психолошки, психички притиснати од тој полициски час, дали има зголемен број на повици заради семејно насилство? Оноа што ни представува статистичка анализа за првото тромесечие, значи покажува дека оваа година во однос на изминатата година имаме зголемен број на случаи на семејно насилство. Чекаме да заврши и април месец, па ќе направиме статистика специјално само од кога е воведена мерката за ограничување на движење, да видиме колку е тоа поврзано, меѓутоа со ограничување на движењето. И токму тоа е една од причините за која се залагам за релаксирање на овие мерки за ограничување на движењето. И јас, еве ги повикувам сите оние жртви на семејно насилство,
Значи, и покрај тоа што е некогаш има ограничување на движењето, слободно да дојдат во полициска станица да го пријават насилството, нема да бидат казнети, доколку им е тоа пречка да го пријават преку телефон. Ако се плашат од дома да звонат. Да, ако се плашат од дома. На првиот полицај што ќе налета да им каже. Без разлика или во полициска станица нека дојдат, нема да бидат казнети за прекршување на ограничување на движењето, туку ќе им биде излезено во пресред. Меѓутоа, што со оние случаи, знаете како е луѓето кога седат дома? Еве, јас живеам во Дебармало и имаше еден момент кога еден одличен диџеј пушташе музика, имаше среќа ниту еден сосед не го пријави затоа што целиот тој кварт уживаше во музиката. Меѓутоа, има и обратни примери, каде што луѓето често пријавуваат вакви случаи. Ние не сме како италијаните да пееме на балконите или пак некои други, или како луѓето од Вухан. Колку пак имате пријави за нарушување на јавен ред и мир заради пуштање на музика? Сега ова ќе речат тие што не ме сакаат, го прашувам се и се што министерот, ама ова е реалност од нашиот живот. Значи имаме и вклучително и нарушување на јавниот ред и мир од овој аспект како што кажувате, меѓутоа јас ги повикам граѓаните да бидат потолерантни и едноставно да тоа е начин, едноставно издувен вентил на луѓето, сепак бевме 85 часа во изолација и сето тоа е како резултат на она што на почетокот го кажав, психолошкиот притисок врз граѓаните. Значи со опомена поминуваат диџеите? Со опомена, еве јас на пример ќе кажам од моето соседство, значи завчера имав надпревар помеѓу Цеца и Simple Minds. Добро, и кој победи? Па не знам кој победи, меѓутоа Simple Minds беа со три звучника. Значи биле гласни. Да. Има една мапа на движење која што ја објави Google, ја пренесува колегите од Призме, така ја забележавме, како одело движењето кога почнал полицискиот час од 10 април до 16 часот и траеше од 5 часа наутро во понеделник на 13 април и потоа како сето тоа одело кога биле раздвижени продавниците, кога парковите, меѓутоа се забележува сепак концентрација на движењето, особено пред воведувањето на оној рестриктивен полициски час, дека сите одат во маркетите. Денес, како га снимивме во Скопје барем, луѓето повеќе почитува таа социјална дистанца на движење, најмалце нормално се движеле затоа што ги нема во рестораните и слично. Како е од полициски аспект во уведувањето на редот во однос на маркетите и банките, беше поставувано прашањето колку вие или тие тоа треба да го прават. Особено беше впечатливо кога видовме војска дека воведува ред пред банките во Прилеп. Навистина, некако ми личи премногу товари за полицијата и за МВР, тоа да го прави, а не да го прават приватните компании. Апелирате ли во нив, до нив да тоа го спроведувате? Да, имаше овакви дискусии на влада. Јас јасно го кажувам мојот став дека ниту еден припадник на Министерството за внатрешни работи не треба да представува редар на некоја банка или на маркет за стока за широка потрошувачка. Значи, ние доколку има одредени проблеми може да укажуваме, да превенираме доколку е. Меѓутоа, самите маркети, а поготово банките, како сектор кои што се најмалку погодени од кризата, значи треба да се организираат нивни приватни агенции за обезбедување и редарски служби. Колку фирмите ги почитуваат уредбите и мерките, а колку го прекршуваат затоа што и за нив има дека треба да спроведуваат мерки од она како треба се однесуваат во фабриките или другите економски оператори? Значи, постојано првично недоразбирање, да кажам, редици пред банките и пред маркетите. Сега веќе и маркетите, а и банките се прегрупира и веќе ја почитуваат, односно донесува соодветни насоки, инструкции за граѓаните за да го почитуваат на препорака од 2 метри. Значи, веќе не се толку оптоварени со... Инако во рамките на институции, на фабриките внатре, немаме ингеренци како Министерство за внатрешни работи да влегуваме и да проверуваме сепак и тоа... Меѓутоа, имате ли пријави, може би, за некои економски оператори? Затоа што, например, тоа е работа на Државниот здравствен инспекторат, кој што е утврдува каква била работата во маркетот во Велес и како се тоа се одвивало, тоа е работа на внатрешна контрола на други служби, не ваша. Ние немаме пријави, меѓутоа оно што како Министерство за внатрешни работи го имаме утврдено, тоа е злоупотребата на дозволите за движење од страна на приватни фирми.
Значи, се работи за приватни фирми, помали приватни фирми, кои што и покри тоа што немаат потреба, истите со нивни печати подпис издаваат потврди, дури издаваат потврди на лица кои што не се вработени во фирмата. И сега тој е ангажман дополнителен на полицијата која што доколку се сомна на такво нешто, значи ги запишува тие лица, па потоа се вршат проверки во самата компанија, во агенција за вработување, дали се вработи на лицата, така да имаме премногу ангажмани како министер да не ги злоупотребуваат. Да, аха. Она што се наметно, имам луѓе кои што граѓани поставија прашање, што ќе се смета за нарушување на мерката да нема над 5 лица, тие го земаа во предвид собирањето за Великден во манастирот Јован Бигорски, каде што всушност тоа беа монаси или свештеници или луѓе кои веќе престојуваат во манастирот. Што со таквите собири во одредени објекти, еве од затворен тип, тоа е од затворен да. Тип објект. Да. Значи се работи за објект од затворен тип, сепак се тоа лица кои што се во една изолирана заедница. Во самиот манастир Јован Бигорски не е дозволено влегување на надворешни лица, туку се работеше за сите лица кои што се веќе затекнати таму, монаси, монахини и лица кои што се лечат од зависност, од наркотици. И во тој случај, со оглед дека се работеше за една изолирана, затворена заедница, тука нема простор за поднесување на соодветна кривична пријава. Што со домашните забави, затоа што и тоа го забележуваме, да одредени повеќето млади кога пред да стапи оној полициски час во за време на викенди знаат така да се соберат во еден стан и дали сте имале такви интервенции? Значи ние ги зајакневме контролите, поготово во викенд на селбите ги зајакневме контролите и веќе оваа појава во најголем број на случаи искоренет. За Тетово, Куманово и Прилеп. Например, Куманово цело време градоначалникот бараше да биде ставен под карантин како Дебар, тоа не се оствари. Сега се донесе уредба да оние кои патуваат и циркулираат на други работни места надвор од градот може тоа да го прават. Меѓутоа, како полицијата и дали е зголемен бројот на контролите во овие градови и како да се превенира, ако веќе не се ставени под оној класичен карантин, како што беше тоа Дебар, каде што и војски полиција го обезбедуваше тој круг? Како Министерство за внатрешни работи имаме поставено, а сега и на Тетово ќе поставиме од утре, контроли, полициски пунктови од и на влез и на излез од општина Тетови и општина Куманово, при што ќе контролираме сите возила за кои што се сомневаме дека вршат организиран превоз, што е спротивно од донесената одлука на владата. Во однос на другите лица, значи тука немаме ингеренција како министер за внатрешни работи и приватни возила дозволено е да влезат и да излегуваат од општината, иако препораката е тоа да го сведат на минимум и само доколку е необходно. За крај прашањето за пасошите, затоа што беше многу актуелно пред да почне корона кризата, дали пристигнаа првите пасоши, затоа што си тече она закажување да. За лични карти и дали граѓаните веќе можат или им закажувате за пасоши и сега нема кај да одат? Прашање дали летово ќе може воопшто да одиме некаде, меѓутоа ете сепак некои граѓани заради не дај Боже итни потреби се интересираат за ова прашање. Значи сите пасоши стигнаа и тип А и тип Б. Веќе се изработени сите пасоши, така да граѓаните можат, доколку истите одлучат, да ги подигнат нивните пасоши од управните служби на Министерството за внатрешни работи, каде што пак имаме дополнителни мерки за спречување на заразата. И еве да се пофалам како Министерство за внатрешни работи, до сега на повеќе од 12.000 вработени имаме само и на толку многу ангажмани, сериозни ангажмани на полицијата во критични места, во Дебар и Центар Жупа бевме максимално ангажирани, во 29 државни карантини бевме ангажирани, Куманово, Тетово, до сега имаме само 18 припадници на Министерството за внатрешни работи кои што се позитивни и кои што е најмала стапка на заразени припадници на полицијата во регионот. Сепак, она што сте утврдили до сега дека ширењето не настанало на работните места или било во нивните градови, значи, или домови? Во сите случаи епидемиолозите, како што каже министерот за здравство, доаѓа епидемиолошка екипа која што
ја утврдува поврзаноста, односно каде настанала заразата. Во сите случаи утврдена дека е надвор од работното место заразата. Например, е припадник на специјалната единица, ни се зарази додека волонтирал во Црвен Крст. Значи, сепак може да се каже дека еве да остане работата како што е, да бидат заштитени полицајците, синдикатот да реагираше дека нема опрема, меѓутоа вие велите дека има и дека сите ќе слободно нека дојдат, они знаат, запознати се и со уредбата, согласно дека и они се припадници на Министерството за внатрешни работи, донесена е уредба, летоци изработуваме се со цел да промовираме кај полицајците свесноста за носење од заштитна колку опрема. Маски имате на пример, вака бројчано да им кажете дали има за сите доволно? Колку маски? Да, значи колку? Па да ви кажам, има маски преку 200.000. Аха, добро, добро. Значи ќе може да бидат обезбедени. Ви благодарам за ова интервју. Се надам дека одговоривме на голем дел од прашањата на граѓаните. Ќе видиме утре како владата ќе го прифати ова како сугестија што велите од утре или задутре да важи од 19 часот до 05 наутро. Полицискиот час за повозрастните предлагате од 05 часот до 12 на пладне, а за младите од 12 од 13. На пладне. Да има еден час разлика, да не се поклопат. Значи младите од 13 до 19 да може да излезат. Благодарам што бевте дел од Топ тема. Останете со програмата на Тилма. Благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.